ден, почитувани. Го следите првото издание на Дневникот на регионалната О2 телевизија, а во него ќе гледате Охрид за новогодишните празници, исполнет со гости како во шпицот на туристичката сезона. Честитки по повод новогодишните празници до граѓаните упатија претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, претседателот на владата за спроведување на изборите Емил Димитриев, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, претседателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Ќе се реконструира домот на културата во село Велгошти. Неисчистените оджачки канали, најчести причини за настанување на пожарите. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме денеска. Во продолжение, трите топ настани кои што го одбележа денешниот ден. Гости од целиот Балкан и Европа го исполнија Охрид за новогодишните празници. Општина Охрид со 15 милиони денари ќе го реконструира Домот на култура во Велгошти. Светот ја дочекува новата година под засилени мерки. На само неколку часа пред дочекот на новата година, Балканскиот Ерусалим исполнет со гости од целиот свет. Низ центарот може да се почувствува новогодишна атмосфера, на секаде раздвиженост, како по чаршијата и кеот, така и по стариот дел на градот. Освен гостите од соседството, новогодишните празници во нашиот најголем туристички центар ќе ги поминат гости од западноевропските држави, како и од источноазиските земји, а големе и бројот на домашни туристи. Охридските хотели се распродадени, а исполнети се и кафулињата, рестораните и клубовите. Вечерва за забавата на градскиот плоштад ќе се погрижи Ѓоко Танески, а новата 2017 година присутните на забавата на отворено ќе ја дочекаат со Елена Велеска. А по повод новогодишните празници, традиционално празнична честитка до нацијата упати претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Претседателот Иванов на граѓаните им посака желбите да им станат реалност, а реалноста да биде поубава и поблагопријатна за сите. Годинава што одминува сакаме што побргу да ја заборавиме. Во неа се соочивме со многу кризи и предизвици. Редно е да извлечеме поуки од сето тоа и да излеземе посилни, помудри и поодговорни. Да не дозволиме се што беше негативно да ни се повтори. Се вели во новогодишната честитка на претседателот Ѓорги Иванов, упатена до граѓаните. Во овие моменти кога ја чувствуваме моќта на надежта и на радоста, се навраќаме на основните човечки вредности. На потребата да бидеме солидарни, хумани, праведни. Овие денови кога празнуваме и се радуваме, се можност да се навратиме на она што секој еден од нас го направил за своето семејство, за своите пријатели, за своите соседи, за своето општество, за својата држава. Председателот Иванов на граѓаните им посака желбите да им станат реалност, а реалноста да биде поубава и поблагопријатна за сите. Да постигнуваме успеси на кој сите ќе се радуваме, да си простуваме и да се почитуваме, да си помагаме и да се подржуваме. Во се што правиме, свесно да го потикнуваме најдоброто во нас и најдоброто кај другите, бидејќи само така ќе ја градиме Македонија како хумано, солидарно и праведно општество. Нека престојните празници ни донесат нова сила, нова радост, позитивни мисли и обновена надеж за исполнет живот во мир, просперитет и благосостојба. Се вели во честитката на претседателот на Република Македонија, Ѓорги Иванов. Честитка по повод новата година до граѓаните упати и претседателот на влада за спроведување на изборите Емил Димитриев. Во новата година Димитриев на граѓаните им посакува многу здравје и среќа, берикет и благосостојба во семејствата и можности за приватен и професионален развој. Почитувани граѓани на Република Македонија, на прагот сме на новата 2017 година. Годината што измина, секој од нас на приватен план ќе ја памети по настани кои оставиле емоција. И добра, и помалку добра. Лична и семена. Но тие чувства, какви да биле, верувам дека ве направиле сите вас посилни. На државен план, годината која изминува, ќе остане запаметена по неколку работи, од кои пред се треба да извлечеме поуки, да бидеме помудри, но и со повеќе верба,
за да можеме и во иднина да носиме правилни одлуки. За мене е најбитно дека и покрај сериозните предизвици со кои се соочуваше нашата земја, економските политики кои ги спроведуваше владата дадоа резултати. Може би не во онаа мера во која посакувавме и очекувавме, но дека резултати има, тоа никој не би можел да го спори. Невработеноста продолжи да се намалува и достигна ниво од 23,4%, кое се уште високо и треба да работиме да се намалува. Но тоа представува успех кој е резултат на 10 годишни политики и на многу вложен труд. Се реализира и политики за понатамошно унапредување на стандардот на населението и се реализира проекти кои имаат и директно и индиректно позитивно влијание. Тоа ни дава поука и дека во следниот период, без разлика на се, како политичари, секогаш треба да бидеме фокусирани пред се на економијата и таа да е секогаш наш приоритет од кој не треба да се отргне фокусот ниту во мигови на најголеми предизвици. Бидејќи раст и развој на економијата е врвна стратешка определба и врвна обврска пред народот. Кој ќе ја игнорира економијата, тој се игнорира себе си. А кој работи за економски просперитет, тој ќе има почит од народот. И градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски со честитка по повод новата година. Тој во своето новогодишно обраќање упати искрени честитки до граѓаните на општина Охрид со желби за многу здравје, берикет и просперитет во новата 2017 година. Крајот на годината е секогаш добра инспирација за нов почеток во идната, за сублимација на моментите кои сме ги запаметиле, за она што сме го реализирале и ни е исполнило душата, за она за што долго сме чезнееле, а сме дочекале да го започнеме, како и на сето она што ни преостанува за понатака, вели градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски во своето новогодишно обраќање до граѓаните. Таков е редот. Да нема крај на предизвиците, а сепак со голем елан и вложување на време, интелект и капацитети, тимски да истрчаме уште еден круг околу сонцето, оставајќи ги зад себе тешките моменти и постапки и гордо погледнувајќи што се создадовме за иднината. Тоа е нашата мотивација и порив кој сакаме да ги пренесеме кај секој еден охриѓанец. Нека безвремената љубов кон нашиот град биде континуирана инспирација и мисија. Мисија за нашите сограѓани, за нашите гости, за нашите деца и за нас самите. Препреките, турбулентните мигови и непроспиените ноги во ниједен момент не непоколебаа да станеме наутро посилни и поодлучни во нашите намери, одговорно, чесно и отчетно да им служиме на оние кои ни ја доверија честа да го водиме градот и да продолжиме да создаваме содржини кои ќе го разубавуваат и збогатуваат секојдневието наше на гостите и туристите, додаде Бакрачевски. Споделуваме неизмерно чувство на задоволство од чаршијата полна на смеани лица од сите континенти, од сите раси и сите религии. Тоа е враќање на голема врата на старата добра слика на Охрид, најразвиениот туристички и културен центар во регионот и пошироко. Градоначалникот Никола Бакрачевски во новогодишното видео обраќање упати искрени честитки до граѓаните на Општина Охрид со желби за многу здравје, берикет и просперитет во новата 2017 година. Новогодишното обраќање на градоначалникот Бакрачевски интегрално ќе го емитуваме по завршувањето на дневникот на регионалната О2 телевизија. Председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски во новогодишното обраќање порача сите лидери на партиите да извлечат поука од пораките од граѓаните на неодамнешните предвремени парламентарни избори. Истакна дека во преден план треба да бидат интересите на граѓаните и Македонија. Почитувани граѓани, зад нас е 2016-та, пред нас е новата 2017 година. И светот и ние во Македонија поминавме низ една тешка и турбулентна година. Светот во 2016 година ги преполнуваше медиумите со настани кои беа производ на тензии, конфликти, терористички акти, неизвестност, економски кризи, мигрантски бранови, крупни меѓународни политички поместувања. Светот не е како што беше. Се губеа традиционални пријателства, се стекнуваа нови.
земјите покажуваа различно звонивните домашни и надворешни политики. Граѓаните испраќаа пораки до политичарите. Генерално година која испраќаме зад нас, гледајќи сите надеж во новата и времето на подобрување кое сите го очекуваме. Нашата држава не ја одминаа проблемите. Кај нас би рекол беа и подлабоки од оние на повеќе места, но мора да се извлечат поуки и да се продолжи напред со обновена енергија и прецизно поставена цел. И покрај политичката криза, добро е што Македонија ја зачува економската стабилност со солиден економски раст и што е најважно, со континуирано намалување на невработеност. На историски најниска стапка на невработеност од 23,4% и со голем број ново отворени работни места, кои се резултат на макотрпна работа и во ова и во преходните години на овој план. Таа работа и таа посветеност не донесува на ранг листата која еднаш годишно објавува Светската банка на петото место во Европа и десетото во светот, според добрите услови за правење бизнес. Ова, заедно со фактот дека сме земја со најниски даноци во светот и земја која изгради сериозни капацитети и систем за привлекување и подршка за инвеститорите, а со тоа и нови работни места, како и постепено зголемување на економскиот стандард. Сето ова е голем капитал, кој веќе се материализира со голем број странски инвестиции, но и многу домашни, кои или се прошируваат, или започнаа нови активности. Новогодишна честитка до граѓаните на Охрид упати и Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид, откаде посакуваат 2017 година да биде исполнета со здравје, среќа, благодет и љубов. Секоја нова година представува предизвик за достигнување на нашите зацртани цели. Својствено за сите нас е токму новата година да биде момент за да се направи ретроспектива на сите настани и случаи во изминатата година и можност за се она што треба да го направиме како најголема политичка опција во Охрид и Македонија во наредната година. Секоја нова година носи своји предизвици, а таков предизвик кој стои и пред нас во 2017-та се локалните избори кои сите ние заедно треба да ги поминеме во фер и демократски процес, стои во честитката од Охридскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Оттаму додава дека се сигурни, од 2017 година ќе биде година без политичка криза, година во која нашата земја ќе се движи кон постојан прогрес и развој. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид во новата година им посакува на сите успешно реализирање на своите предизвици и успешно презентирање на своите можности за цртани цели. Сепак, како приоритет, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид им посакува на сите сограѓани година исполнета со здравје, а потоа со среќа, благодет и љубов. Стои во честитката што Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид ја упати кон своите сограѓани. Со новогодишен лампион, секторот за внатрешни работи Охрид традиционално им ја честита новата 2017 година на сите охриѓани и туристи кои во моментов се наоѓаат во Охрид. Стефан Димовски, портпаролот на СВР Охрид, истакна дека со овој убав гест сакаат да го покажат гостопримството и партнерството со граѓаните со желби за поуспешна година. Со подарување новогодишен лампион, секторот за внатрешни работи од Охрид на сите охриѓани и туристи им ја честита новата 2017 година. На овој начин сакаме да го покажеме нашето гостопримство, нашето партнерство со граѓаните и нашите желби за многу поуспешна година, истакна Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид. Практично со доделувањето на овој скромен новогодишен подарок, сакаме на сите охриѓани и на сите туристи да им укажеме да бидат внимателни при управувањето со патничките автомобили, да не консумираат алкохол и да не возат автомобили и секако да внимаваат во комуникацијата со останатите сограѓани и онаму каде што ја слават новата година. Димовски апелира до граѓаните да го почитуваат јавниот ред и мир, да ги избегнуваат вербалните конфликти и на тој начин сите заедно да придонесеме да имаме мирна и безбедна новогодишна прослава. Охрид е безбеден град, таков и останува. Се најдобро почитувани сограѓани во новата година.
Инако од СВР Охрид апелираат за време на дочекот на нова година, како и за време на празниците, да се внимава при консумирањето алкохол и да се почитуваат сопреќањите правила и прописи. Невладината организација Коалиција на египтјаните денеска на дечињата кои престојуваат на детското одделение при јавната здравствена установа Обшта болница Охрид им подели новогодишни пакетчиња. Представникот на коалицијата Демир Далиб рече дека ова е традиционална акција со која сакаат на најмладите да им ја честитаат новата година. Нашата нова коалиција на египтјаните како одговорна и хумана невладина организација и ова година успешно реализира еден проект што беше навистина проект кој што го правиме долги години и сме среќни што успеавме во лицата на овие мали дечиња да ја вратиме на смевката. Успеавме да ја вратиме на смевката, му посакуваме што поскорешно оздравување, а секако му посакуваме многу успех и среќа и здравје и на нив и на нивните семејства во новата 2017 година. Ние сме радосни што веќе правиме хумани работи и ќе продолжиме тоа да го направиме и во иднина. На крајот, дозволете во име на целата екипа на нова коалицијата на египтјаните и благодарност нормално до директорот тука и до детската одделение при Обштата болница во Охрид да ми честитаме новата година и на сите граѓани во Република Македонија да ми честитаме новата 2017 година и му посакаме многу среќа, успех и со заеднички сили да чекориме кон подобра Македонија. Програмата за култура на Обштина Охрид за 2017 година е голема и поддржува бројни манифестации. Најголемата ставка во оваа програма е реконструкцијата на домовите за култура во неколку населени места во Обштина Охрид. Со 15 милиони денари комплетно ќе се реконструира домот на култура во село Велгошти. Реконструкцијата, како што најави секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасески, ќе се одвива во две фази. Првата фаза до крајот на оваа година ќе биде објавен изведбен тендер, а проектната документација е комплетно завршена. На почетокот од следната година ќе се оди и со втората фаза, со што комплетно ќе биде реконструиран домот во Велгошти, кој што е барање на жителите на ова населено место. Освен во Велгошти, ќе се реконструираат и домовите во Кошишта и Лескоец. Со останатите околу 3 милиони денари предвидена е реконструкција на домовите за на култура во Кошишта, кој што е во сериозна и лоша состојба, и реконструкција на салата во домот на културата во Лескоец. Секако дека овие три инвестиции се капитални во областта на културата, возможувајќи простор на сите оние граѓани на кои што ова им е потребно. Според Спасески, програмата за култура на Обштина Охрид за 2017 година е голема и поддржува бројни манифестации. Од почетокот на грејната сезона, охридските пожарникари интервенирале на 19 случај во кои причина за настанување на пожарот бил неисчистен оджачки канал. Поради тоа, оттаму апелираат до охриѓани на поредовно чистење на оджаците. Заменик командирот на Територијалната противпожарна единица на град Охрид, Горан Марковски, вели дека и со правилник на Дирекцијата за заштита и спасување, назначено е дека оджаците треба да се чистат најмалку два пати годишно. Неисчистените оджаци представуваат темпирани бомби и сени од најчестите причини за настанување на пожар на објектите кои се затоплуваат на дрва, вели заменик командирот на Територијалната противпожарна единица на град Охрид Горан Марковски. Од почетокот на грејната сезона, односно од 15 октомври, охридските пожарникари интервенирале на 19 случаи во кои токму главната причина била неисчистен оджачки канал, поради што Марковски апелира охриѓани да обрнат поголемо внимание на овој проблем. Напоменува дека и со правилник на Дирекцијата за заштита и спасување назначено е дека најмалку два пати годишно треба да се чистат оджаците пред и после грејната сезона. Често пати, значи минатите години, имаме излегување на со сообщенија во јавноста. Тие сообщенија се однесуваат, значи, за времето, на чистење за периодот. Тоа е, значи, споменато и во правилникот што е издаден од Дирекцијата за заштита и спасување, каде што вели дека на секој два месеци во период на горење, во период на експлоатација на оджачкиот канал, дека е препорачливо и дека треба, значи, да се врши чистење на тој оджачки канал.
Друга причина за настанување на пожарите според заменик командирот на територијалната противпожарна единица на град Охрид е и квалитетот на огревното дрво. Е многу битно, значи, и квалитетот на огревното дрво кое го користиме, заради тоа што ако се користат дрва со помала влажност, сигурно дека ќе се степенот на исчадување ќе е помал како прво, животната средина значи нема да ја загадуваме и во самиот очак нема да се наталажуваат толку овие честички што прават сади и се причина за понатамошно настанување на пожари. Чистењето на оджаците е задолжително за сите, без разлика дали се работи за станбен објект, куќа или пак јавна институција, потенцира Марковски. Инаку со најновите измени во правилникот за одржување во исправна состојба на оджаците, собствениците на објекти кои навреме не си ги исчистили оджаците, а кои се греат на дрва или друг огревен материјал, ќе платат високи казни. Правните лица ќе плаќаат и по 5000 евра, а 1000 евра ќе плаќаат физичките лица. Македонскиот фудбал дефинитивно има иднина, но прашање е како таа ќе се третира и во која насока ќе се движи. Момците до 21 година го покажаа тоа. Тие одбележаа 2016 година како најуспешни во тимските надпреварувања. Македонскиот репрезентативен фудбал во 2016 година не остави многу причини за среќа. Чувствата кај љубителите на фудбалот се поделени. Владее среќа за пласманот на младите на Европското првенство 2017 година во Полска. Изминативе 365 дена, на фудбалски план како најсветла точка може да се извои тимот на доктор Благоја Милевски, кој направи чудо и ни донесе прво историско Европско првенство за нашата земја во машка фудбалска конкуренција. Токму во овие вести, кратка изјава за регионалната одва телевизија на еден наш репрезентативец за последниот надпревар од квалификациите. Би кажал дека пред утакмицата, дека буквално, како што кажав, дека за таа утакмица живеевме, пошто знаеме дека таа утакмица што ни носи. Буквално сите бевме фокусирани и сконцентрирани како да ја да добиеме таа утакмица. Чувството, искрено да ми кажам, не може да се опише, да и за голот и после утакмицата, значи тоа чувство едноставно треба да се доживее. И буквално би кажал дека после утакмицата се почувствував дека во себе дека ова е тоа што стално сум го сонувал и дека во тој момент го живеам. Едноставно не може да се опише тоа чувство. Ако имаме една причина за фудбалска радост, тоа што дефинитивно се младите момци на Благоја Милевски, кои успеа да ја сплотат оваа земја и да не донесат голема радост и гордост и големиот државен празник 11 октомври преку Франција, Исланд, Украина, Шкотска и Северна Ирска. Малата Македонија со голема срце избори историски пласман за европското првенство. Сега следи нов испит, доста потежок, против Шпанија, Португалија и Србија. Групата во Огдиња е навистина тешка, но овие херои не признаваат фаворити. Игор, Шишко, Даре, Бесир, Мевлян, Джоко, Бобан, Давид, Енис, Кире, Маријан и Виктор и останатите уште посрекна нека е 2017 година. Покажете и уште еднаш на Европа каков моќен фудбал се игра во Македонија. Дневникот на ОДВА следуваат минутите за временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал и имајте пријатно попладне.